Добре дојдовте во иновативни начини за одговор. Оваа забавна и привлечна активност е дизајнирана да ги предизвика вашите комуникациски вештини, да ја поттикне креативноста и да ја подобри вашата способност да формирате силни аргументи. За почеток, поделете ги учесниците во мали групи од 3 до 7 луѓе, при што секој избира маса. На секоја маса има 3 прашања напишани на листови хартија. Тие може да се однесуваат на теми како дали сакате чоколадо, дали би оделе на скок со падобран или дали тимската работа може да ги реши проблемите. Предизвикот е да се напишат 3 одговори на секое прашање, еден сет за одговор за и еден за одговор против. Сепак, постои услов, не можете да ги користите зборовите да или не. Наместо тоа, мора да користите отворени одговори кои го пренесуваат истото значење на покреативен и поелабориран начин. Например, наместо да кажете да, сакам чоколадо, можете да речете апсолутно ја обожувам чоколадата, тоа е моето омилено уживање. Наместо не би одел на скок со падобран, може да се каже скокот со падобран звучи возбудливо, но тоа не е моја шолјачај. По завршувањето на нивните одговори, групите ротираат на друга маса со нови прашања. Секој тим може да ги чита одговорите на претходната група и да ги надгради на нови начини. Откако сите групи ќе поминат низ масите, време е за сумирање. Замолете ги да разговараат за тоа кои одговори се издвојуваат како најкреативни, најпроникливи или најнеочекувани, а потоа презентирајте ги своите размислувања пред поголемата група. За крај, водете рефлективна дискусија со прашања како дали чувствувавте предизвик при размислувањето за различни одговори? Кои стратегии ви помогнаа да дојдете до единствени одговори? Како се чувствувате кога примате отворени одговори во споредба со едноставните да или не? Што научивте, читајки или слушајки ги одговорите на другите? Иновативни начини за одговор е совршена активност за учесниците да откријат нови начини на изразување, да ги зајакнат своите вештини за аргументирање и да ги подобрат своите разговорни способности.